Милки Аеробик клубот Енерџи беа домаќини на првиот Фит Ап Опен Аеробик кој се одржа во Битола, а е карактеристичен за светските метрополи. Под водство на професионални зумба и аеробик тренери низ забава и музика, граѓаните на Битола имаа можност да учествуваат на најмасовниот аеробик настан во Битола на отворено. Идејата беше да се поттикнат сите битолчани на еден рекреативен, масовен настан од овој карактер, со цел да видат и да ги осетат сите придобивки кои што ги нуди една ваква групна аеробик програма и да се забавуваат секако. Идејата немаше да биде вака добро реализирана, како што гледате имаме огромна посетеност, доколку Бимилк не најде на слух, односно Фит јогуртот, со својата поддршка во цел овој настан. Учесниците добија сет подароци од Бимилк, брендирана маичка, стегачи и прирачници за вежбање и исхрана, со цел и понатаму да останат мотивирани и да се грижат за своето здравје и својата исхрана. Овој проект пред се го организиравме за да го поддржиме оној развој на општеството, едукација на потрошувачите за здравиот начин на живот преку редовна физичка активност, правилна исхрана и токму грижата за потрошувачите ја покажуваме преку развој на нови функционални производи, токму како тој што денес имаме можност да го конзумираме, Фит јогурт. Фит јогурт има избалансиран сооднос на протеини и јаглехидрати кои што се одличен однос за конзумација после секоја физичка активност, односно после секое вежбање. За децата имаше посебно детско катче во кое се забавуваа додека нивните мајки вежбаа. Настанот беше од отворен тип, а интересот беше огромен и привлече над 300 вежбачи на ракометното игралиште во Битола.